Почитувани, локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Борче Јовчевски никако да се разбудат од зимскиот сон. Поминаа точно 7 месеци откако Јовчевски беше избран за татко на градот. Не само што во тој период не почна со реализација на ниту еден од ветените проекти, туку неспособноста на прилепскиот градоначалник оди до таму што не може да ги заврши ни проектите започнати од неговиот претходник. Наместо продолжување на градежната офанзива и натамошно урбанизирање на градот и населените места, во Прилеп се случува урбанистички хаос. Пред очите на цела јавност, дивоградби никнуваат во строгиот центар на градот. Впрочем, сликата која ја гледате позади нас најдобро зборува за тоа. Некогашниот дујчан на Кам Маркет преку ноќ стана поголем за 60-тина квадрати, со што неговата пазарна вредност се зголеми за повеќе од 100.000 евра. На поставеното прашање на советничката група на СДСМ и коалицијата од општина Прилеп добивме одговор дека на 24.2.2022 година бил извршен вонреден инспекциски надзор, при што било изготвено решение за отстранување на доградбата на деловниот објект. Повторувам, при што било изготвено решение за отстранување на доградбата на деловниот објект. 3 месеци подоцна, како што самите може да видите, состојбата, односно површината на објектот е непроменета. Доградбата не е отстранета, а во внатрешноста на објектот се изведуваат градежни работи. Во оваа прилика, уште еднаш го повикуваме градоначалникот Борче Јовчевски, конечно, да почне да се занимава со својата работа и градоначалничката функција да ја извршува во интерес на граѓаните, а не во интерес на разни бизнис и други лоби групи. СДСМ во повеќе наврати предупредуваше дека враќањето на власт на ВМРО-ДПМНЕ ќе значи враќање на голема врата на градежната мафија. Ова што во изминативе неколку месеци се случува во Прилеп е само најава за случувањата кои доправа предстојат. На крајот, воопшто не е случајно тоа што, дури и според внатрепартиските анализи на ВМРО-ДПМНЕ, Борче Јовчевски е оценет како градоначалник со најслаби резултати од сите негови партиски колеги. Жално, ама вистинито. Ви благодарам.